Добар ден, вие сте со уште еден пресинг на Алфа Телевизија. Вечерва наш гостин е Милчо Манчевски, филмски режисер, сценарист и ке наброиме уште што, но пред се добро вечер и добро дојдовте во пресинг. Добро ве најдов. Ето, ајде сега, пред дождот, прашина, сенки, мајки. А, се појавуваат и како актер. Книгата «Духот на мајка ми». А, изложби и уште серија, друг тип на уметнички изразувања. За себе велите дека тоа е мојот обид, да направам дела што ќе го разбудат духот и срцето на луѓето. Затоа ли не сакате многу да зборувате? Па да, мислам, оно што имам да го кажам, а предпоставувам и секој уметник горе-доле така размислува. Или ајде, не кажу, да не зборувам во туѓо име. Што се однесува до мене, оно што можам да го кажам со дело, уметничко дело, го кажувам и после го прекјутувам на секаков друг начин. Затоа што низ уметничкото дело подиректен е контактот, веројатно е подлабок, затоа што е невербален и функционира на некој друго ниво, на ниво на емоција, искомуницирана невербално и концепт искомуницирана невербално. Значи, чувството што ќе го видиш во филмот е друго. А, не зборувам затоа што многу луѓе многу зборуваат. И што имам да им се мешам у работата? Добро, затоа луѓето, да, затоа луѓето велат го доживувам Милчо Манчевски, не го познавам. Но еве прилика и да го запознаат поубаво малку Манчевски. Имаше име на еден расказ од Иво Андрич, не знам дали добро го паметам или малку главата сум го сменила, он зборува за некој отомански велико достојник, градел нешто, мислам мост дека беше, и кога завршиле со градење му донеле на предлог три што да стои на плочата. Значи, во три дела, неговиот подпис, не знам што беше втората работа, и третата беше некој цитат од Куранот. Втората, веројатно, беше некој стих на одобрување. И он прво го прецртал подписот, не сака се подпише, размислил малку и втората работа прецртал, и на крај останало ова парче од Куранот. Го мислил неколку дена и тоа го прецртал, и останала само празната плоча. Ја ставил на мостот. И тоа понекогаш, во зависност од слушателот, повеќе кажува, повеќе зборува, него многу викање. Кинотеката во Болонја сметаше дека треба повторпат да направи ретроспектива на вашиот опус и тоа го направи во текот на октомври од 17 до 20. Вие бевте таму, имавте прилика да се сретнете со публиката, со филмската критика и така натаму. Тоа е вторпат, така? 95-та беше првиот. Да, 95-та беше една мини ретроспектива. Кратките мои форми ги пушта и пред дождот, овој пат пушта се. И беше онака прилично исцрпна. Сериозно, една од најзначајните кинотеки во Европа имаат некои 38.000 филма. Ви недостасували што македонската кинотека не го прави тоа за вас? Е, не можам, не се мешам во работата. Добро, ајде, оно што денеска го прочитав е дека Сенки ќе се прикажува во Индија. Вашите филмови се прикажуваат на далечниот исток, Јапонија, Тајланд, Хонг Конг, Сингапур и така натаму. Имате ли чувство дека добро се разбирате со насликаното, ненапишаното и така натаму? Па судејќи по фидбекот кој го добивам од луѓето, од гледачи, секакви гледачи, очигледно добро функционираат филмовите и они патуваат, они се прикажени на сите континенти освен Антарктикот. И тоа не само на фестивали, него во нормална кинодистрибуција, телевизиска дистрибуција, видео. Немам бројки колку илјадници луѓе ги виделе, ама многу луѓе ги гледат. Оно што ми е многу интересно и веројатно многу поважно, иако во суштина делото не го правиш за гледачот, него твојата комуникација само со делото. Ама оно што е убаво, што топло ти доаѓа, кога луѓе реагираат емотивно на филмовите што ги виделе. И тоа со години после гледањето. Кога гледаш дека стварно нешто им значи. И мене ми е мистерија, не знам што е тоа, која е таа формула. Знаеш, да, не можеш да го спакуваш, да го искалкулираш, да можеш Холивуд одамна ќе го искалкулираш. Може би тоа се предпоставуваме, да речеме, мотоата на вашите филмови. Секој филм има своје мото. Па, тоа сигурно игра улога. Ја мислам дека тоа е некоја емоција која е меѓу редови. Тие, како режисер, имаш милион одлуки да донесеш секој ден. Дали ѕидов ќе биде плав или зелен? Доаѓа сценографот и те прашува. Ако кругот не е тркалезен во преддождот, тогаш веројатно сите разбираме дека е тоа така, затоа што дека да го завртиме, ќе се испокршиме. Например. Италија, да, кажете. Италија е земјата на која, ајде вака, сликовито да кажам, најмногу и го отворивте срцето.
Затоа што пред дождот е таму лектира за децата во училиште, затоа што во Болонја има ресторан кој се вика пред дождот, затоа што на Венеција една од наградите се нарекува токму по ова мото кој го спомнав, кругот не е тркалезен. Што мислите, зошто ви успе Италија буквално така да ја го отворите срцето? Не знам. Мислам, баш би сакал да знам, многу ме интересира. Ме интересира не толку како автор, колку како човек. Може би италијаните се поотворени, онаа емоција која им е битна, да ја покажат, да ја вратат назад, не знам, тоа е шпекулација. Сега во Варшава бев во жири и ми придоа тројца помлади режисери, еден од Перу, еден од Пекинг и еден од Шангај. И сите ми зборуваат, ама однака, баш се гледа дека се емотивно врзани, емотивно потресени, дека колку значаен им бил пред дождот или прашина во животот и колку им променили. Малце ми е незгодно, малку ми е срам, не знам точно како да реагирам на тоа, ама на различни места, на сличен начин реагираат. Во Болонја 95-та, кога бев една жена, ја седам на двор и чекам, влегуваат луѓе во киното и гледам, една жена ме препозна, ми приоѓа, вика: «Немој да допуштите да ве купи Холивуд». И тоа ми остана вака. Ајдете за пред дождот. Значи, тоа е најнаградуван филм. 94-та е снимен. Доби Златен лав за најдобар филм во Венеција. Номинација за Оскар за најдобар филм од странско говорно подрачје. На листата на New York Times е вброен меѓу 1000 најдобри филмови на сите времиња, така? Не, тоа е убаво. Тоа е прекрасно. Зошто за овој филм е врзан еден факт, кога сме околу финансиите, дека македонската држава одбиваше до самиот крај да учествува во финансирањето на овој филм. На крајот влезе со само 7%, а овој филм буквално овој филм ја стави Македонија на културната мапа, независна Македонија на Европа. Мислам, не сум ја човекот што тоа може да го објасни. Мислам, ја можам да ви кажам некој од фактите што се случуваше. Мислам, не, другите потоа повеќе ќе се гордеат со филмот, зашто ќе сакаат да го објаснат. Но, па, и се гордеат. Кога го напишав, приказката за пред дождот, кога ја напишав, беше на 5 странички, ја пратив на 4 места. Ја пратив во New Line Cinema, кој го одбија проектот. После кога се заврши, многу сакаа да го дистрибуираат и влегува во конфликт со Полиграм, затоа што Полиграм не им даде они да бидат амерички дистрибутери на пред дождот. Го пратив на AIM Productions, кој го одбија, а после откако се изфинансира, успеа како продуценти да се вратат и они да бидат продуценти на филмот. Значи, на прва топка не го проценија, ама после продолжи и тоа беше извор на многу конфликти за време на снимањето. Го пратив во МТВ, се уште чекам одговор. Немаше одговор дали сака да влезат во филмот и го прати во British Screen, кој влезе како прв поддржувач на филмот, го финансираше сценариото, го финансираше почетокот на филмот и остана со филмот низ најтешките проблеми кои се случува. Еден од тие проблеми беше тоа што македонската држава прво влезе, па после излезе од проектот и не сакаше да биде дел од проектот. Имаше една ситуација која се јавив на тогашниот министер. Викам, како иде, нели, еве, ние сме во припреми. Он вика, како иде, никако не иде. Ова не е сериозен филм. Викам, зашто не е сериозен? Па, еве, таа се, нели, со тие пари што ние ќе ги дадеме, вие ќе снимите некој урбан филм. И нема странски партнери. Како викам, нема странски партнери. Тука е British Screen, тука е Полиграм. Кој е бе тој British Screen? Тоа беше цитат. Добро, тоа прашање го слушам и по други поведи, кој е тој, ово или оној, добро. Ова беше, мислам, суштината на целата работа беше дека, не знам, е мој колега со негов партнер, продуцент, цртичка, глумец. Стварно го кандисал министерот дека овде филм не постои и Македонија не беше учесник во тој филм. Се до пред крајот на снимањето, ама во ред, ајде, така се прават работите. Во прашина Македонија вложи 5% од буџетот, а за вашиот последен филм «Мајки», Македонскиот филмски фонд одби да го подржи титлувањето на филмот на кој било странски јазик. И тука стапија на сцена коментарите дека Милчо не е веќе миленик на власта, затоа што е драматичен, морничав, трогателен и, ја би рекла, надсериален. Па реален е, Бога ми.
Е, вака се случи, еве, за прашина имаше свашта, имаше тук некои неубави работи. Околу финансирањето македонско прашина. На прашина. Да. Не, не излезе прашината, ама имаше тука барање за пари од секад. Во август за мајки побаравме поддршка од Филмскиот фонд за да се направи копија и да се титлува, затоа што во септември беше светската премиера на фестивалот во Торонто. Добивме одговор во октомври, во кој филмот барањето беше одбиено. Во февруари филмот имаше премиера европска во Берлин. Директорот на фондот не дојде на таа проекција, ако беше во Берлин, ако беше тоа единствен македонски филм на голем фестивал таа година или предходната или следната година. Мислам, тоа се фактите што се однесува до фондот, овој филм не игра по светот. Ако е поканет на некои 3-40 фестивали, колку е. Не ме интереси... Да, ево номинација за Европскиот Оскар, така? Да, ево номинација за Европскиот Оскар филмот. Мислам, оно одлично си поминува. Миленик, не миленик, мислам, на власта, ја моите филмови ги правам независно од власт и од политика. Они функционираат поради себе. А нечија обседнатост со власта, или со тоа кој е миленик, кој не е, зборува повеќе за нив, одошто за мене. Ја работам за мојата држава, не работам за ниједна влада. Мајки е сниман во Скопје, Мариово, Кичево, Тетово, Гостивар, монтиран исто така на повеќе места. Дали е тоа, да речеме, духот на местото? Дали е тоа, како што пишува Франкфуртер Рундшау, предождот беше монументален филм, Мајки е како раскинување на разочаран љубовник, разочаран во својата татковина? Колку е тоа, речеме на друго место, пак сретнав дека е тоа пресликување на мрачниот свет на Достоевски? Па ја мислам дека не е цел на ниједно уметничко дело да биде отсликување на стварност. Тоа е едно соцреалистичко читање на тоа што прави уметничко дело. Отсликување на стварност е работа на новинарите, историчари, антрополози, етнолози и еден куп научници. Уметничкото дело мора да биде чесно према стварноста која ја обработува или која користи како инспирација за делото. Ама вистинитоста е кон кредото, кон мотото, кон чувството и кон концептот. А мотото е вистина, вистина е ништо освен вистина. И скоро ништо освен вистина. И скоро да. Ништо освен вистина. Ако се решиме така да го гледаме, еве, филм кој излегува од Македонија треба да биде одраз или не одраз, или помалку или повеќе верен одраз на тоа како се живее во Македонија. Во тој случај, Мајки, според мене, според моето скромно мислење, е најблизок до тоа како навистина се живее во Македонија. Со надеж дека тој малку ќе помогне работите да почнат да се подобруваат во поглед на тоа како се однесуваме еден кон друг, како живееме еден со друг. Не во поглед на некоја голема идеологија или висока политика. Иако ги гледам тие 4 филма што сум ги снимил од страна, они со секој филм стануваат се поверни во тоа одсликување на тоа како се живе на оваа една педа земја. Ако пред дождот беше бајка на некој начин, Мајки е документарец. Мислам, они фактички е документарец. Што пак ќе кажам, не е главната цел. И тоа го... Затоа што во тој случај, тој филм ќе функционира само на CNN. Он нема да функционира како филм во кино дворана на кој реагираат луѓе емотивно. А ги гледам дека реагираат. Филмот иде на милион фестивали сега. Верите, пред 20 години од оваа дистанца се чини дека имаше некој елан и радост, некое достоинство и надеж во тоа време, некоја насмевка. Вие живеете на релација Скопје-Њујорк, изминативе, не знам, колку години, 20 сигурно. Па, од 79. Од 79. И, еве, како ја доживувате македонската реалност? Што се случи со насмевките, со еланот, со надежта, ја има? Па немам ја некој големо право да зборувам за тоа што се случува со македонската реалност, оти сум дописен член. Мислам, за тоа треба стварно да зборуваат тие што или ја уживаат, или го кркат стапот. Мислам. Ама зборувате за корупцијата на душата, зборувате за пасивната агресивност и дека сето тоа во меѓувреме се зголемува со геометриска прогресија. Зошто мислите
Велите, пак, ова е од ваши зборови ретки, ама тие што ги пронедува, дека немаме чесен и вреден однос кон себе и кон другите. Па немаме. Мислам дека немаме од неколку причини. Двете главни се ми се чини корупција, корупција на душата и корупција на обштественото живење и лошотија. Мислам, корупцијата не е ништо ново. Тоа, така се живееше уште од како бев дете. Дали е сега полошо или подобро, можеме да дебатираме. Мислам, така се бркаат оценки за децата, така се фаќаат врски за на доктор, да не се чека на ред, да се извади некоја потврда. Сите го правиме. И во тоа е проблемот. Значи, не е тука некоја структура или некоја група луѓе или некоја партија или некоја власт што тоа го прави, него сите го правиме. Значи, тоа е корупција на секојдневниот живот. И се на тоа кој ќе му налепиш лошотија. Мото на нашиот живот. Добро. Лошотијата е уствари тоа што го прави да биде пасивно агресивно. Ја можам да разберам да ми украдеш нешто, ама да ми скршиш, не ми е јасно, мислам, кое ти е тоа задоволство? Како тоа те прави посреќен? И пак ќе се вратам на тоа, за тоа не е крива ни една група на луѓе. Затоа што не е крива ни една партија, ни една влада, мислам, во крајна линија тие влади не доаѓаат од Кина, од Монголија. Да, бирани се од. Мислам, Шведска не се станува со тоа што владата ќе те направи, нити ни една влада ќе те задолжи колку Грција, ако сам не работиш на тоа. Врати го тоа што не е твое, имај почита, е мото на Сенки. Може ли тоа со оваа состојба да се поврзе, затоа што човек може би несвесно прави долгови, и не мислам тука на пари, мислам пред се на емотивни долгови. Апсолутно мислам, тоа е толку јасно. Тоа е тоа. Колку авторите ги искористија шансите за творештво по независноста? Значи, колку според вас се инвестираше во културата, колку пак културата создаде простор за инвестиции? Па, има разни начини, разни форми на инвестиција и на ползување на таа инвестиција. Ако зборуваме за она највулгарната, значи за цифри, за пари, а ја не можам да зборувам за тоа културата во целина, како функционира и што прави. Неколку пати бев прашан, дадов моје скромно мислење и доста е. Можам да зборувам и тоа делумно за инвестициите во моите филмови. Ја не сум продуцент, понекош се појавувам силна прилика. Начелно, инвестицијата отприлика вака функционираше. Значи, за секој, во четирите филма, за секој денар македонски, беа вложени скоро 5 денари странски. И тоа или од државни фондови странски, или од приватни дистрибутери. Од Британија, Франција, Германија, Италија, Шпанија, Бугарија, Евроимаж, и сигурно ќе заборавам некој. Ама оно што е многу поважно е што со таа инвестиција се направи школување на локален кадар, се покаже еден пример на професионално работење кај што се инсистира на целта, значи goal-oriented work, и што е најважно, се покаже на цела, и тоа се гледа од сега новите генерации на филмаджи, и не само филмаджи, дека со вложен труд, вложен ангажман и квалитет, резултат, и тоа на глобално ниво, можеш да добиеш. И мислам дека е тоа најважното што можеше да се постигне, и тоа во случајот се постигна со голема помош. Во овие филмови Македонија е дел од европски филм. И екипите се мешани. Македонија не можеш да направиш филм со собствена, наречем, инвестиција, доколку државата не се вмеша во тоа и не го подржи филмот. Затоа што е мал пазар, затоа што... И тоа е логично, и тоа е цела Европа така функционира. Добро. Работате колку тука се поддржува квалитетот, а колку се поддржуваат наша банда, ваша банда. Е, па тоа. И колку е тоа факт, дали поддржуваме висока уметност или масовна уметност? Не. И ако поставиме некои стандарди, значи стандард на некој меѓународен живот на оно што го работиме, да не биде само за наше мало. Дали... Пред Дождот е прва копродукција, сега тоа веќе стана урнак. Прв филм кој играл онака широко на фестивали по светот и кој се прикажува по кино, по телевизија, по светот. Тоа е стандард кој мора да се одржи ако сакаме да функционираме во светот, а не затворени у двор. Вие сте од 2007 година носите титула почесен амбасадор на културата на Република Македонија.
Сега тоа е една убава титула. Да, убава е. Има свое значење. Колку сте задоволни од тоа како ја извршувате? Што сметате дека е плус од тоа што го земавте? Ако земеме предвид дека за се нешто треба да има и програма, и буџет, и поддршка. Така е. Имате ли чувство дека тоа го правите нешто на тој план? Ако ова го сватиме како некое помагање во афирмацијата на оваа држава и оваа група луѓе и оваа една педа тоа земја... Тоа сигурно го прави. Тоа е тоа. Мислам, ја во мојот однос кон таа работа нема никаква промена пред и после тоа дали станав амбасадор на културата. Мислам, тоа се случуваше и предходно, и пред дождот, и со пред дождот. Кога излезе пред дождот во Јапонија, покри рецензиите на филмот, објавува мапа на Европа и позначено каде е Македонија и на страна значено како се изговара зборот Македонија за јапонските читатели. Таму и остана дека тоа ја врати Македонија, ја стави практично на културната мапа на Европа. Да. Нема, во мојот однос кон таа работа нема никаква промена. И не би требало да има промена. Од како ете имам таа титула, а нема ниту промена по прашање на тоа како заедницата и како државата го третира тоа што го работам или ме третираат мене. Пред да дипломирате на факултетот за филм и фотографија на Универзитетот во Јужен Илинојс, студиравте историја на уметност и археологија. И сега ова прашувам за вашето видување на естетиката на Скопје. Значи, буквално ме прашувам кога сега шетате низ градскиот плоштад каде што се направи најголеми промени, што мислите за тоа? Ви се допаѓа ли Скопскиот плоштад? За мене е многу поважно што се случува во Дебар Маало од оно што се случува на плоштадот. Плоштадот е симбол. А Дебар Маало е суштина. Е начин на живот, е жив дел од градот. Сега е многу бучен начин на живот. Па не само што е бучен, него таму е извршен урбанистички геноцид врз Дебар Маало и тоа допрва ќе се гледа во последниве години. Мислам дека едно урбано јадро во Дебар Маало, каде што релативно убаво се живееше и кое беше прилично убаво на око, е апсолутно уништено. Да не зборуваме за тоа колку има... Добро, сакате да ни кажете од плоштадот не ги гледаме другите работи. Сакам да кажам дека ми е многу поважно што не можам да одам по тротуар, или не можам да туркам количка со бебе по тротуар, него морам да одам по улица, а на улица, фала Богу, има коли. Мислам дека ми е многу поважно тоа што Скопје е веројатно единствен град на светот каде што е легално да се паркира на тротуар, одо што кој и каков споменик има на плоштадот. Зависи на кој тротуар. Да. Добро, ајде, бидејќи естетиката на кој град е исполнување за вас? Опа, има разни убави. Еден. Па Њујорк. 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 Њујорк, поради тоа како изгледа и која енергија има, поради луѓето исто, а Варанаси во Индија поради луѓето. Вековите не се редат еден по друг, туку еден покрај друг. Тоа е мотото на Прашина, така? Да, тоа е и мотото е каде ли ни оди гласот кој веќе не нема, тие две. Добро. Да. Ама ако вековите не се редат еден по друг, туку еден покрај друг, личи ли тоа како да сме заглавени во автобус кој наместо да вози како што треба, сака да вози со пошироката страна напред? Имате ли чувство дека овде сите сакаат да седат на предните седишта во автобус? Многу убава слика е тоа. Немаме такви патишта. Па, мислам, во принцип, не се бавиме, сега, ако еве испаѓа дека солам памет нешто, ама, многу малку се бавиме со нешто ни е работа. А многу со тоа како треба да биде или со власт или со владење. Добро, овде има 2 милиона премиери, 2 милиона министри, 2 милиона како и да е. Режисери се, како тоа сигурно. Скрин Дейли имате интервју и најавувате таму нов проект. Работно е насловен како Сонце.
Дејството би требало да биде сместено во некој западноевропски град, значи излегувате, нема да снимате во Македонија и се уште не сте одлучиле на кој јазик би се снимал тој филм. Па вака. Што е точно, што не? Ја уште не сум влезен на тој филм. Сега за сега го придружувам мајки на еден во неговото проводување. Во октомври и ноември само, мајки игра на меѓународни фестивали и му испаѓа на секој 5 дена по еден фестивал. Вака. Значи, Сиракуз, Њујорк, Утрехт, Холандија, Варшава, Приштина, Корк, Ирска, Мадеира, Киев, Лесковац, Форт Лодердел, Флорида, Белорусија, Севиља, Мадрид, Гоа, Керала. Ако мотото, бидејќи мотото е вистина, вистината мора да пробие. Еве, ќе ви одговорам и на прашањето за Саншајн. Не, па добро, тоа е логично, значи дошт, прашина, сенки, сега сонце би требало да дое на дневен ред. Да, Саншајн е планиран како филм кој ќе се работи или во Берлин или во Њујорк, ако воопшто работам филм после ово. А да ме вратам малку на прашина. Значи, прочитав еден многу интересен коментар од филмски критичар и го истакнуваат ова како еден од најдобрите три вестерни во поновото време. Е сега, вели, Манчевски сака да истакне многу работи кои се појавија во ерата која се поклопува со вестернот и тоа е падот на Отоманската империја, раѓањето на кубизмот во уметноста, раниот период во работата на Фройд во психоанализата и технолошкиот напредок како појавата на авионите. Да, да. Прашина имаше повеќе цели, а две од нив, едната беше да истражиме човечката потреба од раскажување приказни и слушање приказни. Секакви форми на приказни, од историја, преку лични приказни до анекдоти. Втората цел беше исто да се испита тие предрасуди и заблуди на кои сите им подлегнуваме. И една од тие предрасуди и заблуди е, например, дека културите и световите и времињата се одвоени, кога они не се одвоени, они се преклопуваат, се мешаат, влијаат едни врз други и во конкретниот случај тоа е, например... Луѓето се исти, ама сместени во луѓето се апсолутно исти секаде во светот. Во конкретниот случај тоа се Отоманската империја, Дивиот Запад, кубизмот, Фройд, психоанализата, појавувањето на авионот, сето тоа се случува горе-доле, да не кажем буквално во исто време, преклопено во неколку години, а ние во главата мислиме дека тоа се различни векови и различни простори. Тоа беше една од целите на филмот, да и формално и содржински да ги разбие тие предрасуди и концептуални и уметнички. Добро, вие сте овде уште неколку дена. Да. Што ви останува да направите? Не знам да ги подкастрам дрвцата. Накратко сум бев во Болонја на ретроспективата, од тука одам во Белорусија, па после во Мадрид и во Индија. Дојдов да видам неколку мили луѓе и идеме понатаму. Да дојдете во пресинг. Апсолутно. И да ви посакаме многу среќа со сонцето. Фала. Ви благодарам уште еднаш што бевте во пресинг на Алфа телевизија. Ви благодарам и вам. Се разбира што бевте со нас. Довидување до утре.